Беше тоа на 26. март 1901 година, кога во Галичник е роден Лазар Личеновски, македонски сликар. Тој е еден од најавтентичните сликари на македонскиот пейзаж во кој внесува и фолклорни елементи. Сликаше и мртва природа, портрети и мозаици. Умре во Скопје на 10. април 1964 година. На 26. март 1947 година, за да не падне жив во раците на грчките владени војници, од височината на една карпа се фрли во реката Бистрица Вангел Мангов. При тоа, еден куршум смртно го погодил. Тој спаѓа во редот на видните македонски револуционери во Костурската околија, кој целиот свој живот го посвети за слобода на македонскиот народ. Роден е во селото Жупаништа во 1912 година. Беше тоа на 26. март 1948 година, кога во селото Сетина, мистериозно, од непознато лице, беше стрелан Ристо Дончев, македонски револуционер, која ширеше националната свест сред македонските партизани во ДАГ и македонското население. Оваа активност најверојатно не им се допаѓаше на некои раководители на ДАГ и поради тоа мистериозно загина. Роден е во селото Јаворани, Воденско, во 1921 година. На 26. март 1964 година, во славното Крушево е роден Илија Најдовски, кој со право се бројува како еден од најдобрите одбранбени фудбалери во историјата на ФК Вардар. Илија има одиграно вкупно 134 средби, од кои 75 првенствени во црвено-црниот дрес и беше столб на дефанзивниот беден во сезоната 1986-1987, кога Вардар за прв пат во својата трофена историја се закети со титулата «Државен првак на Социјалистичка Федеративна Република Југославија». Фудбалската кариера Најдовски ја започнал во ФК Победа од Прилеп, а потоа преминал во ФК Вардар. Тој бил дел од генерацијата на Црвена Звезда, која во 1991 година го освоила купот на европските шампиони, а потоа станала и светски клубски првак. Исто така Најдовски играл и за Реал Валјадолид, Денизли Спор, ЦСКА од Софија, а кариерата ја завршил во швајцарскиот Сион, со кој станал шампион во лигата и освојувач на купот. Најдовски ја извршувал функцијата технички менеджер на фудбалската репрезентација на Македонија, но во 2015 година, по поразот од репрезентацијата на Белорусија, тој си поднал оставка. Беше тоа на 26. март 1977 година, кога во Ниш е роден Немања Прибак, српско-македонски ракометар. Поранешен македонски репрезентативец, кој играл за РК Вардар, Бешикташ и Хапоел Ришон Лецион во Израелското првенство. Прибак во 2013 година добил македонско државјанство и со тоа можност за настап за македонската репрезентација. Во февруари 2015 година Вардар објавил дека нема намера да го продолжи договорот со него, пошто тој подпишал двегодишен договор со турскиот клуб Бешикташ. Со македонската репрезентација, Прибак настапил на светското првенство во 2015 година. На 26. март 1992 година, на достоинствен начин и последниот војник на Југословенската народна армија ја напуштил касарната Илинден без право на враќање. На тој свечен чин, за секогаш беше симнато знамето на Југославија, а се крена знамето на независна Македонија. Беше тоа на 26. март 2001 година, кога кај караулата Чашка загинува Игор Николовски, резервист во армијата на Република Македонија, додека бил во патрола на надблюдувачките пунктови во тој дел на северната граница.